Општина Карпош продолжува со континуирана поддршка на полициската станица Карпош. Денеска доделуваме две моторни возила, мопеди, а во изминатиот период беше доделено едно возило, автомобил. Основната цел е полициските службеници да бидат помобилни и поприсутни на терен по сите населби во општината. Тоа значи поефикасно да реагираат на пријавите и кога станува збор за нарушување на јавниот ред и мир, уништување на урбаната опрема или несовесно одложување на отпад, загадување, палење на ѓубре и слично. Денеска, во посета на нашата полициска станица е и министерот за внатрешни работи, Оливер Спасовски, со кого разговаравме за повеќе теми во интерес на граѓаните. До мене и до општинските служби честопати пристигаат пријави за сообраќајната безбедност. Оттука, побарав поголемо присуство на полицијата на терен, почести патроли за сузбивање на така наречените трки со мотори долж булеварот Партизански одреди, како и по сервисните улици. Исто така, ги споделив и барањата на граѓаните на Карпош 4 и Тавталиџа 2 за поставување на семафор на булеварот Партизански одреди кај трговскиот центар Антико. Тука, несовесни возачи развиваат голема брзина и се случија сообраќајни незгоди со смртни последици. Ги повикувам сите граѓани, сите локални чинители на одговорно однесување на јавните површини. Значајна е поддршката која ја добиваме од полицијата и се надевам дека во претстојниот период ќе ги надминуваме секојдневните проблеми и уште повеќе ќе ја јакнеме безбедноста по населбите и во општината.